Vardar воиграта надмоќен, резултатски уведлив. Оваа Црвена Звезда не подсети на некогашниот тим против кого Црвено-Црните и во Скопје најчесто беа презадоволни со нерешено. Во првите 30-ти на минути обете екипи играа со најдобрите играчи што стоеа на располагање за овој меч. Во тој период Вардар поведе. Веќе во 10-тата минута, по центар шутот одлево, Петрески ја затресе мрежата на Црвена Звезда. Во 25-тата минута, Демир ја погоди стативата од голот на белграѓани, му се реваншира Драгаш во 45-тата минута. Во вториот дел, Вардар со 3, Црвена Звезда дури со 9 заменети играчи. По само 8 минути, веќе беше 2:0. Трајчов подготви, Стојковски реализира. Во 83-тата минута, дефинитивна резултатска потврда на добрата игра на Вардар на теренот прекриен со снег. Шејновски бие кон голот, а Марковски ја внесе топката в мрежа. Околу 3000 гледачи на крајот задоволни од представата на Вардар, а Серафимовски уште повеќе со признанието и подарокот за најдобар играч на характер, рамо до рамо со него и Еро Демир. Единствено, скандирањето од трибините, упатени на веќе познатите наши овдешни фудбалски адреси, како и пораките од истакнатите транспаренти, беа темните дамки на денешниот добар меѓународен натпревар.